скромноста значи неамбициозност, на пример. Јас тоа не го поистоветувам едно со друго. Зависи, да, како сме пораснале, но ете, како што кажа и Зоки, животот може и тоа да го промени. Ако сега ти како дете те научиле од дома да ја делиш играчката со другарчето, ти ќе научиш валјда и во текот на животот да делиш. Додека, нели, има некои што ќе те научат, земи му ја ти на другарчето играчката и ќе имаш две. Искрши му ја. Искрши му ја. Да, или тоа козата е на комшијата. Ти така тие вредности ќе ти се вградат и ќе раснат со тебе низ животот. А во однос на она горд сум на тебе, I'm proud of you, кај нас тоа многу ретко го кажуваат. Е, па, да, мислам дека тоа е се потекнува со системот, да речеме, во времето на социјализам и комунизам, баш вчера со татко ми го правевме муабетот, не учеле на скромност како доблест, како добра особина. Додека сега капитализмот, тоа во капитализмот не важи.